во однос на првата констатација, апсолутно сметам дека владата има катастрофално лош перформанс во изминатиот период. Сакате да е тоа во менаџирањето на институциите, сакате да е тоа во на економските политики, сакате да е тоа во реперкусијата понатаму на стандардот на граѓаните. Со вакви економски политики у кои што ние сведочиме веќе во континуитет изминатите година дена, од пад на индустриското производство, пад на извозот, сериозен пад на стандардот на граѓаните, цени кои што не се контролираат во маркетите. Имате страшна една серија на елементи во кои што владата не реагира, тој е обврска. Скок на цената на струјата, 20 до 30%. Парното. Ќе помине летото за час, ќе се соочиме со многу силен притисок. Немање слух за барањата на синдикатите за зголемување на платите. Како кажуваат премиерот и владата, нека се договорат работниците и синдикатите сами за платата. Па тогаш зошто е владата? Тоа е како да кажеме ајде волците и овците сами да се договарат. Но граѓаните го сеќаат тоа. Не може крај со крај да врзат луѓето. И владата повторно ништо не прави на тоа. Се накалемет задолжувањата. 1 милиарда од Унгарија. Скоро половина дополнителна милиарда 500 милиони евра од домашни банки до сега. А веројатно тоа задолжување ќе продолжи. Нашите информации се дека се работи на граница на ликвидност. Се поставува прашањето која зема одговорноста што се чуваат парите толку и понатаму кога ќе се враќа ДДВ-то, се враќа со камата. Внимавајте, се оштетува буџетот. Која зема одговорноста што буџетот плаќа повеќе затоа што нешто не се случува кога треба. И тоа не е наша констатација. Тоа е констатација на меѓународни финансиски институции. Над 80.000 работни места се зачуваа благодарение на нашите мерки. А сега изминатите 6 месеци, односно 9, има за околу 300.000 мегават часови помало производство на струја и тие 300.000 мегават часови се увезени. А сме можеле да го произведеме. Значи, што е констатацијата? Апсолутно, тотално, целосно, недомакинско работење на владата.